Надавам дека уживате во нашиот музички избор, секој утро се трудиме да биде поинакво и да ви се допаднеме на секој може начин, па така и во изборот на музиката. А така и во изборот на гостите и темите кои ги третираме, у продолжение една многу важна тема за тоа што меѓуетничката интеграција треба да стартува од мали нозе. Одбележувањето на Денот на мирот беше во фокусот на проектот за кој ќе зборуваме со моите гостинки. За почеток ја представам Сара Каевиќ, која е представник на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието при Македонски центар за граѓанско образование, а со нас имаме и две наставнички во студиото со кои ќе зборуваме за спроведувањето на овој проект. Сара, добро утро. Добро утро. Добре ми дојдовте, драго ми е што сте тука, да, и што ќе ни го објасните проектот. Зашто сте на збор? Така, проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието е спроведуван од страна на Македонски центар за граѓанско образование во соработка со Младински образовен форум и клучните образовни институции. Станува збор за 5-годишен проект кој што започна во 2017 година и чија што цел е да ја подобри меѓуетничката интеграција помеѓу младите од различни етнички заедници. Меѓутоа е истовремено да ги зајакне и нивните демократски вредности, значи да ги научиме младите за нивните права, но и за нивните одговорности. И исто така, во рамки на проектот, предвидено е во соработка со Европската команда на САД да се реновираат и училиштата низ Македонија со цел да се подобрат условите за учење на учениците, но и условите за работење на наставниците во училиштата. Така. Убаво кажано, да не биде само дека се обидуваме да ги наметнеме нештата што треба да се научат и да се знаат, рековте, права и обврски, но и да бидат и условите онакви какви што заслужуваат младите луѓе кога веќе ги јакнат токму овие вредности. Имавте одбележување на Меѓународниот ден на мирот, така, и ќе можеме да го видиме во видеото кое што следува како се тоа помина, така? Да. Па потоа ќе дискутираме. Ајде одиме со видеото. Калување дито веќанќ, аз ни хелуе кам калуа ме пар. Кю проект, кю организат, джив кю мунт, ќе едам, иште ни инициатив шуме маде пер муа. Криова де шум шок тър ни, шум шоќе, иште джичка на мнюр тъм рекулуешме. Јас сум многу среќен, бидејќи најчесто првото нешто кога ќе ги прашаме од каде извира мирот, нивниот одговор е од нас лично. Што укажува на тоа дека веќе имаат освестеност и култура за тоа дека мирот прво извира од граѓанинот, од лицето, а потоа од сите други институции. Со стереотипи. И јас верувам дека сите се луѓе и сите треба се служува еден со друг. Ние како мултиетничка општина секојдневно ваквите активности ги имаме на наш терен, но не е лошо и вакви организации да организираат затоа што другите општини кои што немаат допир со многу етноси треба да видат што се случува во нашата општина за да немаат некои различни размислувања за се она што се случува. Видовме прекрасни кадри и изјави, просто расположение кое владело на обележувањето на Меѓународниот ден на мирот. А како беше одбележан, по-конкретно и по-прецизно, ќе ни каже Лило Османи, која е наставник во основното училиште Живко Брајковски во Обштината Бутало. Најнапред добро утро и поздрав до сите гледачи. Како едно од многуте активности на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, така и по повод на Меѓународниот ден на мирот, во градскиот парк Скопје се одбележа
Денот на мирот и во кој учествува повеќе од 100 ученици од сите основни училишта од општина Бутел. Нашата општина како богата во мултикултурна етничка разноличност и продолжеток како традиционално продолжување на овој проект, бидејќи ние и лани бевме присутни на овој настан. Во текот на настанот се одржа мировен марш, а потоа учениците беа учествуваа во креативни активности, како што беше цртање на графити, пренесување на мировни пораки, като што беше дозволено на самите ученици да се истакнат својата креативност и своето размислување за мирот. Потоа втората активност беше екопатрола, каде што беа лоцирани еколошките проблеми во паркот, меѓутоа и оставено на учениците, на младите, да размислат, да дадат идеи и решавање на проблеми за подобрување на изгледот на паркот. И третата активност беше комуницирање, дебатирање на теми како што се меѓуетничката интеграција, потоа мирот и љубовта и граѓански и демократски вредности кај младите. Така, како ви беше петата прилично? Како наставник? Како наставник. Од учеството на младите, од нивните иницијативи, од прифаќањето на еден ваков поинак начин, одбележувањето на овој ден? Впечатокот е одличен секогаш кога се работи со младите и за младите. Да. И таа енергија која што ние секогаш 100% ја вложуваме кога се работи за младите и како тие ни возвраќаат исто со позитивна енергија, за понатаму да имаме волја за продолжување со наредните генерации. Да. Не случајно го прашав тоа затоа што велат треба да им се даде само подстрек на овие млади луѓе за да ги следат тие позитивни примери, да ги јакнат тие вредности, но не само со одбележување на овој ден, има и низа други активности за кои ќе ни каже Верча Петрова, која исто така е наставник во Основното училиште Живко Брајковски во Обштината Бутел, па кои се други активности се? Значи, ние, како што кажавме, предходно е двојазично училиште, во кое што учениците заедно учат во иста смена. Значи, заедно се цело време, заедно растат, заедно се развиваат. Тој еден соживот е цело време присутен во нашето училиште, за да може да се развива соживот, да се може да се развива соработка, толеранција, мора ние наставниците да бидеме пример. Тоа нас го гледаат, за да може тие. На самите работилници, учениците растат, развиваат пријателства, кои што тие пријателства продолжуваат надвор, во физкултурната сала на часовите, бидејќи се заедно часовите, продолжуваат на воднаставни активности, спортски активности, на социјалните мрежи. Значи, многу се работи во нашето училиште. Ние сме пилот училиште пучени уште од првата фаза 2012 година. Сега повторно сме пилот училиште во втората фаза. Многу работилници си имаат сработено и представува една голема сатисфакција и за нас, наставниците. Исто така имаме многу голема поддршка од општината за да се работат тие проекти, кои што е исто така многу битно. Ни дава волја за да можеме да продолжиме, која ќе ги видиме учениците како се дружат. Да. Ако случајно не можат да се разберат, продолжуваат на англиски на работилниците, така што тие наоѓаат начин како да се разберат на самите работилници. Многу е голема мотивација, која тоа ќе постигнеме нешто да се направи помеѓу учениците. Понекогаш треба повеќе малку со родителите, меѓутоа сепак со упорност се постигнува и тоа. Има многу убави иницијативи, идеи, предлози од страна на учениците, на работилниците. Еден пример е минатата година работилници што работевне. Една од идеите беше предложена пред локалната самоуправа градоначалникот да се направи пешачки премин пред општината кај школото и таа иницијатива е постигната, пешачки премин е направен и тоа представува уште поголема волја учениците да даваат такви предлози и идеи за да да имаат подобар живот во околината во која што живеат и во училиштето. Да, прекрасно. Интересно ми беше вас родителите, малку подобно добро, тоа е друга тема. И ние сме изненадени зошто. Потребен е диалог за да се тоа функционира. Меѓутоа, со работа се постигнува и тоа. Да. Затоа што на работилниците ги повикуваме и родителите, имаме поддршка, така да. Што
Разговорот ми беше дека е потешко со нас кога ќе го поминеме овој некој период на младост и кога ќе се вкоренат некои други размислувања кои практично ги креираат сите тие работи. Ќе има и предстојни активности на овој проект, рековме 5 години вкупно ќе трае, па што сега се случува? Така, иако денеска зборуваме конкретно за проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, важно е да се напомена дека овој проект е дел од еден поголем процес кој што го започнавме и со претходниот проект на УСЕД, кој што исто така се однесуваше за меѓуетничка интеграција во образованието. И оно што јас би го напоменала како нешто што ќе се случува во предстојниот период е дека пред се ќе се работи многу со институциите со цел позитивните резултати во училиштата и во локалните заедници да бидат и долгорочно одржливи. Но уште поважно, бидејќи во фокусот на проектот се младите, проектот ќе овозможни нивниот глас да биде слушнат, нивните идеи да бидат поддржани и да се спроведуваат нивните иницијативи, токму како што беше еве иницијативата со пешачкиот примен во општина Бутел. Тоа е важно, бидејќи младите, како што кажавте, вие имаат огромен потенцијал, меѓутоа потребно е да ги поддржиме за да може да го канализираат тој потенцијал, особено со оглед на тоа што во мултикултурно општество како нашето, ние треба да градиме идни генерации на млади кои што ќе бидат активни, совесни, одговорни граѓани, ќе знаат како да живеат заедно и ќе сакаат да живеат заедно. Да. Сам дека заклучокот можеби е дека дека многу е повеќе. Поважно е да одолееме на целиот оној притисок кој што се прави за вештачки креирани конфликти, вести, информации во кои постојано некој таму се степал со некого поради на национална основа и така натаму, отколку што природно сите ние сме научени на соживот. Не знам дали може со тоа да завршиме еве вашите размислувања. Рековте вие пред се колегите функционирате. Да, значи многу е битно ако учениците гледаат како функционираме ние како наставници, како колеги, тоа за нив ќе биде нормално. Ако ние сме одделени во посебни канцеларии, во тој случај тие така ќе размислуваат. Значи заедно се одвиваат полуматурите, заедно екскурзии, дводневни, тродневни, заедно се во автобус. Така. Така што ако не нема да ги пуштат, ако нив не име убаво тоа, и родителите нема да ги пуштат децата. Меѓутоа тоа е најнормално да се одвива на тој начин. Тие се исти, деца се. Во таа насока, нормално дека понекогаш има потешкоти во овој процес, ова е еден долг процес кој што не може да биде секогаш нели со позитивни искуства. Меѓутоа важно е, како што спомнавте и вие, и медиумите да ги поддржуваат ваквите активности, бидејќи верувате, во училиштата низ Македонија има секојдневно многу позитивни приказни. Еве кажав дека проектот започна во 2017 година. Досега беа организирани вакви заеднички активности во кои учествуваа повеќе од 1350 ученици, значи околу 100 активности. Навистина секојдневно има добри приказни, меѓутоа треба и да ги раскажеме, да ги слушнеме за да може нели да имаме поддршка и од родителите и од пошироката заедница. Примери за другите. Да. Затоа го правиме ова, ова се навистина позитивни и прекрасни приказни. Наспроти оние кои ги спомнав кои заслужуваат секогаш повеќе простор во медиумите. Само за крај да прашам дали учениците си ги почитуваат оние традиции кога се празниците, знаат едни за други традицијата каква е, па некој да донесе јајца великденски, да, таква да, и така тоа функционира во училиште. Тоа функционира, тоа функционира и меѓу нас наставниците, ние како примери за учениците. Так. Тоа беше на почетокот кога почна овој проект во 2011-2012 година за меѓуетничка интеграција во образованието и тогаш беше она учење за едниот, за другиот, да, за различностите, а сега се е тоа спонтано затоа што веќе тој процес помина, сега се работи повеќе и акцент се става на граѓанското и демократското, демократските вредности кај младите. И со заеднички цели да споведуваат, да прават еве и за општо добро иницијативи заеднички. Доказ дека заедно сме посилни. Јас ви благодарам многу што бевте наши гости ова утро и што ги раскажавме овие позитивни приказни. Благодарам.